Додека ВМРО ДПМНЕ и покри кризата креирана и наметната од Социјалдемократскиот сојуз напорно работеше на подобрување на живота на граѓаните, Зоран Заев со своето антидржавно и деструктивно однесување ги загрозуваше највисоките државни национални интереси, понижувајќи го собствениот македонски народ неколку пати поред. Во сопштението го наведуваат вчера подпишаниот договор за нов модерен клинички центар кој чини 72 милиони евра со површина од 46,987 метри квадратни, составено од подземно ниво, 9 ката и хелиодром. Утрешното свечено отворање на македонската филхармонија, која се простира на 12.400 метри, голема и мала сала со 1310 места и најсовремена технологија и опрема. Исплатата на земјоделските субвенции, за кои истакнуваа дека во период од 10 години земјоделците во ВМРО ДПМНЕ е препознаа најверен партнер, помагајќи им со субвенции во вредност од над 1 милиарда евра. Подсетува дека земјоделството изминативе 10 години стана една од најважните стопански гранки. Во сопштението посочуваа дека во тек е изградбата на историски најобемните инфраструктурни зафати како автопадон Миладиновци Штип, Кичево Охрид, Демиркапија Смоквица, реконструкција на патот Веле Штип, како и автопатот Скопје Куманово, но и многу други проекти во вредност од над 1 милиарда евра. Од партијата наведуваат дека граѓаните ги препознаваат разликите помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и дека Зоран Заев нема иднина.